Во изјава за медиумите, министерот за здравство доктор Венко Филипче потенцираше дека е познат редоследот на вакцинација во нашата земја. Како што рече тој, први ќе се вакцинираат здравствените работници кои работат со пациенти со коронавирусот, но и дека на список се 14.000 граѓани со име и презиме како приоритетни во листата на вакцинирање. Како приоритет здравствените работници веќе ги имаме на список со име и презиме како ќе примаат вакцини. Тука во клиничкиот центар во еден пункт, а во останатите градови во здравствените домови, таму кај што се аплицираат вакцините. Во однос на останатите граѓани, согласно возраста и хроничните болести, веќе е направен списокот со име и презиме на 14.000 луѓе. Овие 14.000 граѓани, како што рече Филипче, ќе бидат повикувани од своите матични лекари, а преку системот Мој термин. Последната препорака на надлежните е да се вакцинираат и оние кои прележале ковид-19 после еден месец, без разлика дали имаат или немаат антитела во себе. Во таа смисла, единствена контраиндикација за вакцинација е да има некаков симптом на болеста. Само во тоа сценарио граѓанинот нема да се вакцинира. Самата вакцина не значи дека нема да се почитуваат понатаму превентивните мерки. Значи, во секој случај, понатаму, мора да ги носат заштитните маски, ракавици, визири на работните места, што, како и сега, е, впрочем, мерка на превенција. За жал, нашата земја остана меѓу последните од регионот која што нема ниту една вакцина. Најави има многу, меѓу кои дека вакцинацијата на населението ќе започне во втората половина од месец февруари.